Зборойте си ги подсушив. Споројте. Зборојте поубаво да горат. Не оти како борината од боројте, побргу пепел да се сторат. Мислите си ги проветрив. Мислите. Мислите за да не фатат мемла, да не му влосат, да не се скиселат, та вкус да немат. Јазикот си го подкусив, јазикот, јазикот да немат и да нематка. И сега блеам како припрос скот, и секој блееш мој е загадка. Очите, очите си ги замижав, очите, очите за да не гледаат се што. Погледат во една точка го сосредоточив, во една точка го вклештив. Си реков, никој ништо вет сум реков. Реков, не пререков, колку од инает, попусто помина еве веков. И колку остана од трудот минат. Но, како некое далечно ехо, долета смирувачка мисла на Чехов. Кчерту, матната нека те носи, не може ли поинаку, остани тоа што си.